сите помали народи во Европа, особено во нејзиниот источен и југоисточен дел, на патот кон прераснување во современи нации, се соочувале со сериозни проблеми и предизвици. Македонскиот случај ја имал истата судбина, дури и потешка во некои делови. Канадскиот историчар од македонско потекло, Ендру Росос, пишувајќи на темата за македонското национално будење и создавањето на националниот идентитет, забележал: Националното будење и формирањето на македонскиот национален идентитет претставувале сложен и бурен процес. Тие се одвивале подолго време отколку оние на повеќето, а можеби и на сите други мали млади нации на Европа, и продолжиле да се одвиваат сѐ до средината на 20-тиот век. Тие исто така предизвикале многу повеќе контраверзи и дебати отколку сите други национализми во Источна Европа и сѐ уште продолжуваат да предизвикуваат и во политиката и во науката. Кога започна будењето? Каде се првите никулци кои го отвориле патот за тоа што денес го имаме македонски национален идентитет, цврст и постојан? Без националното будење, кое по правило било дело на интелектуалците, не било возможно создавање на ослободителни движења. Без ослободителните движења не било можно создавање на државите. Исто така, без активност на културен план, речиси било невозможно создавање на нација. Кога говориме за нашето национално будење, никогаш не може да се заборави појавата и делувањето на скромните луѓе кои сакале да го просветат својот народ. Слично како и кај другите балкански народи, луѓето кои ја започнале долгата работа, но и борба за описменување на сопствениот народ, биле поврзани со црквата. Тука неодминливи се Кирил Пејчиновиќ и Јоаким Крчовски, и двајцата по потекло од Западна Македонија. Пејчиновиќ пишувал на тетовски дијалект, значи од регионот од каде потекнувал. Јоаким пак, иако по потекло од Кичево, пишувал на кратовско, кривопаланечки дијалект. Двајцата во своите дела обработувале теми со верска содржина. И двајцата се обидувале преку користењето на народниот јазик, помешан со црковнословенски зборови, да го доближат пишаниот збор до обичниот човек. Преку пишувањето и печатењето на книги се објаснувале многу нешта на обичниот човек, полн со суеверија и погрешни разбирања на многу работи, поврзани со верата и секојдневниот живот. Колку биле поучни првите книги, наменети за обичниот човек, ни сведочи делот од книгата Огледало. Поучение свакому христијану и како подабает причутитистја својатое причештение. Пејчиновиќ и Крчовски не се оригинални писатели, туку собирачи, приспособувачи на туѓ текст. Меѓутоа, тие тоа го прават за обичниот човек, за Македонецот. Интересно. Едно дело на Крчовски, Чудеса Пресвјатија Богородици, во 1846 година, од страна на бугарскиот интелектуалец Хаџи Најден Јовановиќ, било преведено од славенски на славено-болгарски. Печатењето на првите македонски книги го начнало и прашањето за отворање словенска печатница. Тоа и се случило кога Теодосиј Синаитски ја отворил првата словенска печатница во Македонија во 1838 година. Таа навистина работела само неколку години, но нејзиното значење е големо. Појавата на книгата Огледало од Кирил Пејчиновиќ претставува пресвртна точка во нашата културна историја. Патот за пишување на својот јазик бил отворен. Постепено, обичниот човек започнал да покажува интерес кон пишаниот збор, но тука се појавил еден голем проблем. Македонија, како и другите балкански територии на османлиската држава, се соочувала со проблемот на огромниот број на неписмено население. Дури и помеѓу поимотните жители, писменоста не била висока. На почетокот на 19-тиот век доаѓа до значајни промени во османлиската држава. Тогаш постепено тимарско-спахискиот бил заменет со чифлигарскиот систем. Со развојот на овој систем, голем број селани во Македонија останале без земја. Тие морале да најдат начин за преживување. Затоа добар дел од нив се преселиле во градовите. Во исто време во Македонија започнува еден релативно брз развој на трговијата и лихварството. Дел од населението се вклучило во занаетчиството и трговијата, кои се развивале. Како резултат на учеството во трговијата, дел од овие луѓе економски зајакнале. Така почнува да се развива македонското граѓанство. Појавата на световните училишта во Македонија била поврзана со економскиот развој, процесот на реформи во османлиската држава, но исто така и со просветно-културното влијание кое доаѓало во Македонија од соседните земји. Во Македонија првите световни училишта биле оние на грчки јазик. Такви училишта имало во Охрид, Битола, Ресен, Прилеп, Крушево и во други делови на османлиска Македонија. Иако преку нив се ширело грчкото културно влијание, овие училишта имале голема улога во ширење на тогашните современи образовни и културни погледи и идеи. Добар дел од оние наши интелектуалци, кои ја почнале борбата за воведување на народниот јазик во училиштата, биле воспитаници на овие грчки училишта. Тие биле големи приврзаници на грчката идеја, но потоа ја напуштиле. Всушност, школството во Македонија почнало да се реформира под влијание на идеите на новата световна образованост од Грција, забележал еден исследувач на образовниот процес во Македонија. Кога се говори за грчкото културно и образовно влијание, треба да се забележи дека, како резултат на почетокот на словенското будење во османлиска Македонија, ова влијание постепено започнало да се намалува. Така и бројот на световните училишта, каде се употребува народниот јазик во Македонија, постепено се зголемувал. Во некои градови се формирале повеќе училишта. Така во Скопје, во 1863 година, имало три словенски училишта. Во овие училишта, освен предметите поврзани со религијата, се учеле и општа историја, географија, словенска граматика, аритметика и други. Обичниот човек сѐ повеќе покажувал интерес за отворање на училишта. Во некои весници од тој период може да сретнеме текстови како овој: „Преди малку ви пишав од Кукуш, а сега ви пишувам од Солун. Не сум одел по други места на Македонија и на Тесалија и, право да ти кажам, срцето не може да не ми се нарадува кога гледам дека насекаде се издига дух кон народност и учење.“ Училиштата не можеле да работат без ученици и учители. Првите учители во Македонија биле под силно странско, особено грчко влијание. Голема улога во развојот на образованието во Македонија имал велешанецот Јордан Хаџиконстантинов Џинот. Образован во родниот Велес, Самоков и во грчката гимназија во Солун. Како учител, започнал со работа во родниот град. Додека бил учител во Велес, Јордан бил наклеветен дека бил масон, затоа тој морал да го напушти родниот град. Тогаш започнува едно негово патешествие. Јордан заминува за Солун, па оди на Света Гора, островите Хиос и Патмос, за на крај повторно да се врати дома. Во Велес тој сакал да ги учи, како што самиот се изразил, возљубените наши славчиња, но се соочил со отпор на владиката Теоклид и повторно морал да замине. Тој отишол во Влашка и во Белград. По краток престој на север, Јордан повторно се враќа во родниот Велес. Меѓутоа, како и претходно, таму повторно се соочил со отпор на патриаршистите. Затоа во 1848 година заминал во Скопје. Јордан вложил големи усилби за воведување на словенскиот јазик во овој македонски град. Во врска со тоа, во еден допис се вели: „Пред две години добивме за учител некој Јордан Константиновиќ, родом од Велес, навистина млад човек, но полн со енергија и силна родолюбивост. И почна нашите деца вредно да ги учи на словенско четно. Прекумерно зарадувани со тој успех, почнавме со најголема желба да ги запишуваме нашите деца во тоа младо училиште. Но бидејќи поради ова наше училиште, грчкото училиште остана скоро празно, зашто секој родител сака неговото дете нешто да научи на мајчиниот јазик, па после и ако стигне нека учи и на странски. А Грците, навредени од тоа, почнаа против нас и нашиот учител јавно да се роптаат, и тоа роптање најпосле се претвори во јавна расправа.“ Заради својата дејност, Џинот, како што гледаме, се соочил со отпор од страна на оние кои ја поддржувале употребата на грчкиот јазик во наставата. Меѓутоа, тоа не било се. За време на Кримската војна, тој бил наклеветен дека бил руски шпион. Како и во претходниот период, Јордан повторно морал да се повлекува. Тој го напуштил Скопје и се засолнил во велешкиот манастир Свети Јован. Но и тука немал мир од владиката Аксентиј, затоа заминал за Цариград, каде не завршила неговата Одисеја. Зошто неуморниот велешанец имал такви проблеми? Тој околу четири децении работел на воведување на просвета на народен македонски јазик во училишта во разни делови на Македонија. Во оваа негова дејност, тој често доаѓал во судир со патриаршиските владици, државните службеници и чорбаџиите кои не се согласувале со неговата дејност. Јордан Хаџи Константинов Џинот бил неуморен во својата работа и покажаниот интерес за минатото и културата на сопствениот народ. Тој ја прокрстарил цела Македонија, барајќи и собирајќи стари сведоштва за сопствениот народ. Џинот не оставил некои големи книжевни дела, но никој не може да ги прескокне неговите практични училишни текстови таблици, обидите да се состават драмски сцени, собирање и објавување на книжевни споменици и друго. Интересен е податокот дека Џинот, крстарејќи ја Македонија, запишувал и објавувал податоци за македонските градови. На некој начин, тој е еден од првите луѓе кои објавиле патеписни забелешки за сопствената земја. Исто така, мошне важно е да се забележи дека тој ја превел Антигона од Софокле на народен македонски јазик во моментите кога превод од ова дело не бил направен на српски, бугарски или на хрватски, јазици кои, како и нашиот, сѐ уште не биле кодифицирани. По Скопје, Јордан заминал да ги учи децата во Тетово и Прилеп. Сепак, делувањето на овој наш културен деец не останало незабележано од османлиските власти, кои биле поттикнати да ја следат неговата работа од фанариотите. Тоа имало и свои последици. Тој во 1861 година бил пратен во заточеништво во Ајдин, Мала Азија. Оваа негова судбина била слична и за другите учители во Македонија, кои се обидувале да го промовираат народниот јазик. Јордан Хаџи Константинов Џинот не бил осамен случај. Во западните делови на Македонија се појавила една личност која донела пресврт во односот кон изучувањето на грчкиот јазик. Стружанецот Димитар Миладинов бил човекот кој ја започнал борбата за одделување на училиштата од грчкото влијание. Тој бил извонреден учител и умеел како да го пренесе своето знаење на помладите. Димитар Миладинов, како и многу други учители во Македонија, бил под силно грчко влијание. Тој бил грчки воспитаник и учител. Меѓутоа, по средбата со русинот Виктор Ивановиќ Григоровиќ, Димитар започнал да се менува. Тој постепено покажувал интерес и свест за своето словенско потекло. Тоа го покажал и на терен со жестока борба за воведување на словенскиот јазик во училиштата. Во 1858 година, во врска со неговата активност, во еден текст се вели: „Главен двигател на разбудувањето не само во Кукуш, туку и во многу други македонски градови и паланки, како во Полјанин, Дојран, Воден, Струмица и дури во Охрид, е достојниот за уважение родолюбец, главниот учител во Кукуш, господин Димитриј Миладинов, човек со најблагородни стремежи и со необична дејност.“ Претходно, Миладинов во Прилеп успеал во тамошното грчко училиште да го воведе народниот јазик. Димитар Миладинов, како голем интелектуалец, собирал податоци за патиштата, ги запишувал имињата на реките и планините и составил вистински опис на Македонија, што го испратил во Москва на Орел Ошмјанцев за составување на словенска географска карта. Контактите на Димитар Миладинов со Русија не биле случајни. Тоа било време кога повеќе млади Македонци заминувале на школување во Русија, како стипендисти на руските власти. Дејноста на Димитар Миладинов не застанала само на учителствувањето. Тој заедно со својот помлад брат Константин во Загреб ја објавуваат познатата збирка на народни песни. Димитар ја делел судбината на скоро сите наши културни дејци кои придонеле за народното будење. Како и во случајот со Џинот, така и неговата дејност не можела да остане без реакција на Цариградската патријаршија. По смртта на охридскиот митрополит Јоаникиј во 1859 година и прашањето за именување на нов митрополит, Димитар Миладинов ги предводел оние кругови кои барале именување на владика со словенско потекло. Новиот владика Мелетиј успеал да го наклевети Димитар. Наскоро тој и неговиот брат биле затворени. Браќата Димитар и Константин умираат во цариградските зандани. Нашиот македонски 19-ти век не може да се замисли без Григор Прличев, поетот кој бил наречен втор Хомер заради извонредниот талент за пишување и знаењето на грчкиот јазик. Роден во Охрид според едни 1830-та, според други една година подоцна, Прличев е вистински пример за тешкотиите пред кои се наоѓал македонскиот интелектуалец во османлискиот 19-ти век. Како ученик во грчко училиште, Прличев, учејќи на грчки јазик, се запознал со класичната литература и особено со Хомер, кого го обожавал до крајот на својот живот. Знаењето на јазикот му овозможило да заработи за преживување и за понатамошно школување. Така во 1848 година тој заминал во Тирана да стане тамошен учител со цел да заштеди пари за студирање во Атина. Тој, како и многумина наши млади луѓе во тоа време, своите погледи ги насочувал кон Грција. Неговиот учител Димитар Миладинов, кој оставил силен впечаток врз Прличев, силно го критикувал заради неговите прогрчки ставови, иако и самиот порано ги делел истите ставови. Од друга страна, Грците го славеле неговото дело Сердарот, првпат објавен на грчки јазик како О Армотолос, како едно извонредно достигнување на грчката поезија. Човекот кој му ја доделил наградата, познатиот грчки интелектуалец, политичар и дипломат Александрос Ризос Рангавис, го ставил и во својата енциклопедија на грчката поезија. Меѓутоа Григор не можел да оди против себе си. Токму Атина му ги отворила очите. Возбудата од доаѓањето во слободна Грција набрзо преминала во разочарување. Григор гледал како атињаните се потсмевале на јазикот на костурчаните, наши Македонци, кои дошле да работат во грчката престолнина. Големо влијание врз неговата промена имала смртта на браќата Миладиновци. Од средината на 60-тите години на 19-тиот век, навистина, дошло до конечна преориентација на Прличев. Во периодот кој следел, тој покажал голема општествена дејност, која се изразувала преку борбата за воведување на народниот јазик во училиштата и црквите, со цел да се исфрли грчкиот јазик. Под негово влијание, охридските трговци ја основале Ќурчиската каса, со цел да се собираат средства за издршка на народните училишта. Прличев, кој станал многу активен, се соочил со своето слабо познавање на словенското писмо, проблем кој го чувствувале и другите наши дејци. Затоа заминал во османлиската престолнина, каде успеал да го надмине овој недостаток. По решавањето на овој проблем, тој се вратил во родниот град. Таму, Прличев ги предводел охриѓани во барањето да нема грчки митрополит во градот. Исто како што училиштата не можат без ученици, така и учењето не може без учебници. Првите македонски учебници датираат од 19-тиот век. Македонското учебникарство својата традиција му ја должи на галичанецот Партениј Зографски, преродбеник, фолклорист, преведувач и учебникар. Иако некои велат дека првиот учебник на нашиот јазик го напишал неговиот роднина Анатолиј Зографски. Партениј бил интелектуалец и свештеник со големо образование стекнато на различни места. Тој во текот на оформувањето на своето образование, по престојот на православната семинарија во Атина, заминал во Одеската духовна семинарија, каде бил под назор на бугарскиот интелектуалец Васил Априлов. Несомнено, Априлов имал големо влијание врз Партениј, меѓутоа до крајот на својот живот, Партениј Зографски, под заедничкиот бугарски плашт, секогаш инсистираше на посебното, македонското. Партениј бил човек со широко образование, учел и во Москва, а престојувал и во Париз. Партениј со своето знаење бил забележан од страна на високите патриаршиски кругови. Така, кон крајот на 1853 година, бил назначен за професор по црковнословенски јазик на Богословското училиште на островот Халки, во близина на Цариград. Престојот и работата во османлиската престолнина имала позитивно влијание врз овој наш културен деец. Партениј својот прв, а со тоа и прв македонски учебник, го издал во Цариград во 1857 година со наслов „Кратка свјаштена историја на Ветхо и Новозаветна црков“, напишана на галички говор. Партени во следните години објавил и други учебници, кои нашле одличен прием кај обичниот свет. Колку бил успешен во својата работа ни говори следниот пример од Кукуш. Родителите не можеа да се изненадуваат кога ги слушнаа своите деца да им читаат од свештената историја на отец Партенија, кој подоцна стана владика по барање на кукушаните. И ним не им требаше да прашаат што е напишано во книгата, зашто самите го разбираа тоа што се читаше. Партениј не бил единствениот наш учебникар. Еден од учениците на Димитар Миладинов бил охриѓанецот Кузман Шапкарев. Тој, како и останатите основоположници на современото македонско образование, на почетокот се соочувал со потешкотии. Поголемиот дел од овие први македонски учители, како што забележал Блаже Конески, освен голата писменост и најелементарните познанија од науките, немаа што да им предадат на своите ученици. Самиот Кузман во својата биографија забележал дека едно време ниту тој не можел да си го напише името како што треба. Меѓутоа тој успеал да се надогради. Кузман својот учителски век го поминал низ повеќе македонски градови: Охрид, Кукуш, Струга, Прилеп и Битола. Тој се истакнал како голем противник на грчкото влијание. Така Шапкарев, под силно влијание на Димитар Миладинов, го вовел народниот јазик во заемното училиште во Струга. Со тоа и тој отворил уште еден фронт на грцизмот во Македонија. Покрај неуморната и непрекината учителска дејност, охриѓанецот Кузман Шапкарев бил еден од најистакнатите македонски учебникари во 19-тиот век. Тој имал издадено осум учебници. Во еден од своите учебници, Букварот од 1868 година, тој напишал: „Всекиму требит да му е мил и своит јазик, на кого што се родил, и да учит книга прво на него, а после, ако имат време, нека учит и на други јазици.“ Тука тој ја позајмил оваа мисла од Партениј Зографски. Тоа не ја намалува неговата работа и делата кои ги оставил зад себе. Неговиот последен учебник „Мајчин јазик“, Буквар, се одликувал со најчист македонски јазик. Македонското учебникарство во 19-тиот век би било нецелосно, доколку не го споменеме и името на Димитар Македонски. Роден во Емборе, Егејска Македонија, денес во Република Грција, во 1847 година или 1848 година. И тој, како и останатите учени луѓе во тоа време, образованието го стекнал на грчки јазик во родното место. Па потоа во грчкото големо народно училиште во Цариград и во еден приватен грчко-француски лицеј. Македонски своето образование го довршил во бугарското училиште при Цариградската црква Свети Стефан. Димитар Македонски бил еден од првите наши учебникари, веднаш после Анатолиј и Партениј Зографски. Во 1867 година, заедно со охриѓанецот Димитар Узунов, го објавил својот прв учебник „Буквар за употребение в македонските училишта“. Така започнува неговата учебникарска дејност. Учебниците ги пишува на македонско нарјачие. Појавата на првите, според едни просветители, а според други преродбеници, не можела да го остави по страна прашањето на јазикот. Во нашиот македонски случај постоеле две струи, едната се залагала за заеднички македонско-бугарски јазик, а другата за посебен македонски јазик. Во 19-тиот век, ваквата поделба воопшто не била единствен случај, ниту пак израз на некакво предавање или напуштање на народните интереси. Слични појави биле забележани и во Хрватска и во Словачка, на пример. Кога говориме за прашањето на јазикот и неговото именување, мора да го споменеме Партениј Зографски. Овој голем македонски интелектуалец, свештеник и учебникар бил застапник за заеднички македонско-бугарски јазик. Тој својата мисла за заеднички јазик ја објаснил во една своја статија со наслов „Мисли за болгарски јазик“, објавена во цариградското списание „Болгарски книжици“. Нашиот јазик, како што е познато, се делит на две главни наречија, од кои то едното се говорит во Болгарија и Тракија, а пак другото во Македонија. Првото од них веќе е сосема известно, зашто се што се писало досега на наш јозик, се на него се писало, а на другото ни гри, за да изведеме на свет македонското наречие, со сите негови општи и местни идиотизми, доколку тоа нам возможно, мие имаме намерение да составиме на него граматика, паралел со другото, но понеже тоа наше намерение может мало да позабавит. Мие сега излагаме кратко главните негови особности, относително кон другото наречие. Македонското наречие не толку не требет и не может да биде исклучено од општиот писмени јазик, но добро ќе беше ако оно си ја примаше за главна негова основа. Па таја причина што оно е пополнозвучно, поплавно и постројно и во многу отношенија пополно и побогато. Представители на това наречие се југозападните страни на Македонија. Оваа идеја на Партени Зографски била отфрлена и исмеана од страна на бугарските дејци. Па така во истото списание, во септември 1858 година, излегол краток и остар коментар за јазикот што го користел Партений во неговите учебници. Според авторот, јазикот на Партений бил една размеса на български и српски. Имало и други коментари. Славејков во својата критика за сите кои се залагале за создавање на заеднички јазик напишал: Неколку арнаутски списатели се собрале и се договориле да им состават на Бугарите граматика. Зоти море, зоти бугарско грамоти. Кога некој пишува учебник, тоа тој го прави на одреден јазик. Затоа и Кузман Шапкарев се соочил со истата дилема, како да го нарече јазикот на кој пишувал, каква граматика да напише на тој јазик. Слично како и Партений, и Шапкарев граматиката која ја составил и напишал, ја насловил Граматика с доста забележванија за македонското наречие и сравненија с горнобалгарското. Судбината на оваа негова граматика била слична на предлогот на Зографски, без разлика како се пишува за Шапкарев и неговите погледи кон прашањето дали јазикот треба да биде заеднички со Бугарите или не. Јасно е дека и тој разбирал дека постои разлика помеѓу двата јазика. Кога се говори за јазичното прашање, интересен е следниов пример. Од личното познавање на грчкиот јазик од страна на Прличев било причина бугарското цариградско читалиште да му упати покана да ја преведе Илијадата. Прличев, обожавателот на Хомер, не можел да ја одбие истата. Во овој случај не бил важен преводот, кој бил критикуван од страна на бугарските интелектуалци, туку една идеја на охриѓанецот. Прличев, кој слабо го познавал бугарскиот јазик, се зафатил со создавање на еден вештачки општословенски јазик, за кој напишал и една граматика. Ова ни покажува колку јазикот на другиот, колку и да е сличен, сепак бил различен. Неможноста да се создаде еден литературен јазик, именувањето на народниот јазик со друго име, лутањето по идентитетот, не значело дека на теренот немало раздвижување. Дејноста на младата македонска интелигенција давала резултати на планот на националното будење. Колку оваа дејност постепено го разбудувала македонскиот дух и колку и покрај сите лутања предизвикала реакција е следниов пример. Бугарскиот интелектуалец Петко Славејков во статијата со наслов „Македонскиот въпрос“, објавена на 17 јануари 1871 година, напишал: „Најпосле, македонското прашање излезе на јаве и се покажа во печатот. Ние велиме најпосле, зашто тоа прашање не е нова работа. Ние го заслушавме уште пред десетина години од некои Македонци. Многу пати сме слушале од македонистите дека тие не биле Бугари, ами Македонци, потомци на древните Македонци. За да му придадат сила на своето произволно основание, македонистите посочуваат разлика меѓу македонското и горнобугарското наречие, од кое што првото било поблизу до словенскиот јазик, а второто било измешано со татаризми и друго.“ Всушност, ова признание на Славејков открило една интересна појава на теренот. Таму веќе имало сѐ поголем број на пројави на луѓе, истакнати личности кои се декларирале за Македонци или пак говореле за македонски јазик. Така, пишувајќи за Венијамин Мачуковски, Стеван Салганџиев посочува: Треба да се забележи дека во преземањето на учителската должност на господин Мачуковски, секој говореше дека како роден Македонец, новиот учител ќе ги задоволи претензиите на познатиот кружок, да им се предава на учениците по македонско наречие. Во едно писмо до Стефан Верковиќ, таткото на Ѓорѓи Држилов напишал: „Да ми простиш, оти не го знам добро мајчиниот јазик. Но на старост, брату мој, го научив без учител, сам со помош на азбуката со буквар. Вас ве молам македонски да ми пишувате. Со голема радост ве известувам дека во Солун народниот македонски јазик е распространет 50 проценти и повеќе.“ Показател за појавата на чувството на македонска посебност можат да бидат следниве примери. Споменатиот бугарски учител Салганџиев известува за еден учител кој, кога беше запрашуван на која од споменатите две народности и припаѓа, тој одговараше: „Јас не сум ни Бугарин, ни Грк, ни Цинцарин. Јас сум чист Македонец, какви што биле Филип и Александар Македонски и Аристотел филозофот.“ Бугарскиот учител во Прилеп, Никола Еничерев, ни дава податок за тоа како се чувствувал Јанаки Стрезов. Повеќе пати доаѓаше во Прилеп и водеше препирки со тогашните бугарски учители и со поинтелигентните младинци во врска со потеклото на Македонците. Тој допушташе Македонците да можат да бидат секакви, ама не и Бугари. Споменувањето на македонистите и нивната дејност не може без името на галичанецот Ѓорѓија Пулевски. Тој, иако самоук, бил најистакнатиот и еден од најраните претставници на оние македонски кругови кои се залагале за посебност на Македонците во однос на останатите балкански соседи, пред се Бугарите. Пулевски рано сватил колку е потребно да се истакне посебноста на Македонецот. Така, во својот речник на три јазика, издаден во Белград во 1875 година, напишал: „Не сме само мие, току Словјани се и Руси, и Пољаци, и Чеси, и Срби, и Словаци, и Бугари, и Хрвати. И од сите овде речени народи јазикот им је славјански. Народ се велјит људи кои се од еден род и кои зборувајат еднаков збор, и кои живувајат и другарат еден со други, и кои имајат еднакви обичаи и песни и весеља. Тие, људите, ји викајат народ, а место во кое живудат народ се велјит отечество од тој народ. Така и Македонциве се народ и местово нивно је Македонија.“ Така, непосредно пред големите промени на Балканот, кои ги предизвикала големата источна криза, започната во истата година кога Пулевски го издал својот тријазичник, Македонците добиле еден толкувач и изразувач на нивната посебност. Пулевски останал таков се до крајот на својот живот. Појавата на преродбата или просветата во Македонија била еден силен поттик кон создавањето на современиот македонски идентитет. Народот, иако сѐ уште немал силно развиено национално чувство, постепено ги прифаќал идеите на луѓето кои ги зачнале. Пропагандната војна околу македонското население, која жестоко се водела помеѓу трите соседни балкански држави по крајот на големата источна криза, оставила силни последици помеѓу населението. Но делата на нашите преродбеници помогнале да бидеме тоа што сме денес. Македонци.